Кери во интервјуто за Јаху наведе дека председателот Барак Обама размислува за воздушни напади како помош за ирачката влада. Вели, Обама нема да дозволи бунтовниците да го поделат Ирак. Председателот нема да стои настрана и дозволи ова да се случи. Сад упатија 4 воени авиони во Персискиот залив. Еден од нив носач на авиони со ловци и проектили. Освен испаќањето на војници што председателот Обама веќе го исклучи како можност, се разгледуваат различни начини како да се помогне на Ирак, меѓу нив и беспилотни летала, па и евентуална соработка со Иран, рече Кери. Отворени сме за секаков конструктивен процес што би го свел насилството на минимум. Иранскиот председател Хасан Рухани најави дека Техеран би соработувал со САД на враќање на безбедноста во Ирак во рамки на меѓународното право. Но некои американски политичари и аналитичари мислат дека учеството на Иран само би довело до поголемо наследство во Ирак. Ја наведуваат историјата на затегнати односи Багдад-Техеран и војната 1980-тите. Згора на тоа, Техеран ја подкупуваше американската мисија за изградба на демократски Ирак, каде би владееле и муслиманите шиити и сунитите, аргументирајќи Дејвид Шенкер од Вашингтонскиот институт за блискоисточна политика. Сега од нив бараме да играат продуктивна улога, ова е режим што само сака доминантно шиитски Ирак, а тоа ќе доведе до поголема покрвава граѓанска војна во Ирак. САД ги повлекоа своите војници од Ирак кон крајот на 2011-та, поречиси една деценија долгата војна.